И као сте, цекови, добре дојдовте во ова видео кај што ќе ви покажам што купив ново. Значи, купив две нови работи, значи во ова видео ќе ви покажам. Значи, буквално многу ќе ви помогнат овие работи во иднина, така да се надевам дека ќе ви се свиѓат овие работи и идеме сега да ви ги покажам. Ама пред да ви ги покажам работите, заборавив да ви кажам да не заборавите да оставите лајк, субскрајб и да го уклучите звончето, за да може да ме гледате во иднината. И поздрав до овие три души тука, ако сакате вас да ве поздравам во следното моје YouTube видео, пишете коментар, хештег Ристицеко. Ајдеме сега да видиме кои работи ги купив. Значи, прво си купив нов стол. Значи, добро, не овој стол што седам, туку нов стол си купив. Чекајте, полека ќе ви го покажам тој нов стол. А прво да видиме каков е овој стол, дечки. Значи, еве како изгледа овој стол, како што може да видите. Буквално овој е изваден таму од трпезарија. И да, дечки, значи, ова е стариот стол, сега ќе го однесам таму и ќе ви го донесам новиот стол. И дечки, го однесов таму стариот стол и сега ќе ви го покажам новиот стол. А тоа е овој стол, како што може да видите. Значи, еве како изгледа. Се шалам, дечки, овој не е новиот стол, овој може таму да го фрлиме. И еве го, дечки, новиот стол! Како што може да видите, најјакиот стол во историјата на столовите. Така да, многу убав овој стол, еве сега ќе седнам. Како богаташ се чувствувам кога ќе седнам тука буквално. Има тука вака и овие, има вака да се врти, уп, уп, 360 степени. Има тука и перниче, значи вака да си потпрам главата и да си уживам. Исто така може и да иде надоле вака, да служи како кревет, оп, оп. Најс. Исто така може сега да се врати. Опа, полека. Така да, дечки, еве го новиот стол тука. Го купив од Сетек, го купив 7000 вакво денари. Така да, доста добар и ќе ми служи понатаму за правење подобри видеа. И да, дечки, тоа беше првата работа тука што ја видовте, што ја купив нова. А сега идеме ние со втората работа, а тоа се наоѓа тука. Значи, исто така, вакво е од Сетек и идеме да видиме што е тоа. Вау, микрофон, дечки, си купив нов, значи, како што може да видите, ваков микрофон. Значи, сега ќе го анбоксаме да видиме дали е добар овој микрофон, ќе го подклучиме да видиме каков е звукот и се тоа. Така да, идеме да видиме сега ова како се анбокса, Бог знае. А, еве го, тука ова има за одлепување, само да се снајдам да видам како се одлепува ова, добро би било. И еве го, го одлепив, дечки, како што може да видите. Ево, ова можам тука да си го ставам, ете така. И, значи, сега можам, мислам дека да се отвори. Еве вака, океј. Еве го натре микрофонот, најс, доста добар е, дечки. Ова да го одлепам како психопат личам, буквално. Нема везе. А, еве го тука новиот микрофон. Ѕирка, како што може да видите, има тука мјут копче. Така да, идеме сега ние вака. И еве го, дечки, новиот микрофон. Let's go! Nice! Леле, колку е убав, колку е малечок, буквално, многу е сладок, ле. Лале. Доле има и кабел за приклучување, како што може тука да видите. Ој, ми падна кабелот. Нема везе, ќе го земем и кабелот. И тука имаме да читаме, ајде да видиме. За безумешно република, лекар и фармацевт. Готово, све прочитав, дечки, како што може да видите. И сега да видиме како работи овој микрофон. Идеме сега, овде има за одлепување, така да идеме сега АСМР. Боже, боже. Чекајте уште еднаш, уште еднаш, ова мора. Ете. Идеме сега ова да го отвориме вака. Најс. И еве го, дечки, микрофонот. Како изгледа. Еве тука кутија, во кутија нема да ни треба. Така да еве го микрофон. Види како може да прави. Лале, лале. Тука има и мјут копче, после ќе видиме, ако го кликнеме да видиме дали ќе може да се мјутира. Сега тука е и кабелот, сега идеме да го подклучиме на мојот лаптоп да видиме дали сака микрофонот да работи или не. Ќе се надам дека ќе сака. Океј, дечки, сега идеме да видиме дали може да се поврза овој микрофон, се надам дека ќе може. Така да идеме, значи, еве го тука кабелот, тука има сега да се одврже ова. Еве вака, иде полека, оп, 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 оп. Ете, има уште едно тука, идеме и ова на брзинка. И ете, така, дечки, и имаме тука еден кабел, видите каков е. Идеме сега ние да видиме дали ќе сака овој микрофон да се приклучи. Значи, имаме тука, кај се приклучува? Еве го, тука има едно вакво чекче. Ете така. И имаме тука да се поврзе. Ете. Поврзано е, најс. Океј, дечки, значи, како што може да видите, тука свети, така да, да. Идеме сега да го поврземе, значи, HyperX се вика овакво микрофонот. Така да идеме, чекајте само да попуштам вакво и идеме start recording да видиме како се слуша. Сега вие нема да слушате како зборам, за да видам дали прво добар вакво, дали е добро направено све тоа, ако не треба нешто да направам, да го едитирам малку звукот, ќе видиме, така да идеме start recording да видиме каков е звукот. Океј, тест, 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 да видиме каков е звуков. Еве, се идеме mute. Океј, океј. Океј, mute е, добро. Океј, сега не е mute, најс. Идеме да видиме дали е добро. Океј, дечки, идеме сега да уклучиме, да видиме како сум зборел и дали е добар овој микрофон. Океј, тест, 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 да видиме каков е звуков. Еве, се идеме. Океј, тука сум мјутнав. Океј, сега не е mute, најс. Идеме да видиме дали е добро. Океј, дечки, не е лош искрено микрофонот, може болји да биде. Така да мене доста ми се свиѓа, дечки, и сега идеме да збориме преку овој микрофон да видите вие како се слуша. By the way, заборив да го одлепам тука, има уште едно за вакво за mute копчето, така да идеме вака, ете. Океј, дечки, сега можете вие да слушате како звучи овој микрофон, значи еве сега вака ќе збориме да видиме, можда вака подобро се слуша, ќе видиме све. Така да, дечки, ете вака се слуша и ете, се надевам дека ви се допадна и ово видео и ние се гледаме во следното видео. А тогаш, чао!